Ваквото економско потфрлање бара одговорност од Зоран Еврозаев, од Ањушев, Кочо и од Тевдовски Драган. Носечката тројка на економското катастрофално цунами што се случува во Република Македонија. Државата веќе влегува во ризична зона во која ќе се бори за редовна исплата на плати и на пензии, што дополнително ќе ги оптовари и така граѓаните кои што забрзано сиромашуваат. Економската катастрофа ја потврди и Светската банка, како и голем број други финансиски меѓународни институции. Светската банка токму по тие индикатори за кои што предупредуваше и ВМРО-ДПМНЕ, да ја намали прогнозата за економскиот раст на Република Македонија не само за ова, туку и за следните две години.